почујте! Јулијана е побегуља! Галичник ја има надалеку познатата Галичка свадба, а Кратово и селото Куклица ја имаат Шопска свадба, како културна манифестација која доправа треба да прерасне во препознатлив бренд. Благодарение на организаторот на манифестацијата, Здружението Етно Ризница, голем број посетители имаа можност да се запознаат со вековните обичаи и ритуали на шопската свадба. Невестата, младоженецот, кумот и сватовите одлично се вклопија во амбиентот на локалитетот Камени Кукли, познат кај народот уште и како Весела скаменета свадба. Годинава се одржа сценска адаптација на Шопска свадба во изведба на членови на Културно-уметничкото друштво Ѓоко Симоновски од Куманово, бидејќи не се пријавија младенци на конкурсот објавен пред половина година. Импозантната бројка која, како и минатата, така и оваа година е присутна на самата манифестација, нас во Здружението Етно Ризница ни дува малку ветер во грб да обстоиме и оваа манифестација Шопска свадба да стане традиционална. Манифестацијата секоја година ја поддржува локалната самоуправа на Кратово и градоначалникот Мите Андоновски, а поддршка има и од Полската амбасада. Сѐ поголемиот интерес на граѓаните говори дека оваа манифестација има иднина. Со звуците на гајдата и кавалот започна и заврши манифестацијата, која во иднина треба да стане традиционална и да влезе во културната туристичка понуда на североисточниот регион.